Добро дојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. На еден ден пред викенд во најголемиот дел од земјата имаме стабилна временска состојба, сончево време со мала до умерена локална облачност. И во најголемиот дел од викендот ќе се задржи релативно стабилно време, но утре во попладневните и во вечерните часови наместа со повремени слаби локални врнежи од дожд. Во најголемиот дел од денот ќе превладува сончево време со мала до умерена локална облачност, а кон крајот на денот во делови од земјата ќе имаме услови за краткотрајна локална нестабилност. Во Скопје утре утринска температура од 5 степени, дневната температура до 21 степен, кон крајот на денот и во вечерните часови во Скопската Котлина услови за краткотраен пороен дожд. Куманово 21 степен, како и во Велеситетово, Гостивар 19, Маврово со дневна температура до 16 степен. 16 степени во текот на денот утре и во Крушево, во Прилеп и Битола 21 степен, Охрид со дневна прогнозирана температура до 18 степен. Во југоисточниот дел од земјата претежно сончево и стабилно во текот на целиот ден, во Гевгелија дневна прогнозирана температура до 23 степен, како и во Демир Капија, Дојран и Струмица 22, во Радовиш дневната температура утре ќе се искачи до 20 степен. 20 степени утре и во Крива Паланка, во Берово и Виница 19, Штип дневна прогнозирана температура до 21 степен. Претежно сончево време во текот на целиот ден во недела со мала до умерена локална облачност како и слаб до умерен ветер од западен правец. Дневната температура во недела ќе биде во интервал од 17 до 23 степени. Под влијание на нов влажен воздушен бран, нашето подрачје ќе потпадне во понеделник, па ќе се задржи променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд. Во вечерните часови ќе имаме умерен повремено засилен ветер од северен правец, што ќе услови да имаме значително опаѓање кај дневната температура, која особено ќе се почувствува во вторник. Во понеделник таа ќе биде во интервал од 13 до 19 степени, а веќе во вторник со значително опаѓање на дневната температура, која ќе биде во интервал од 5 до 12 степени. Поради овој студен воздух во понеделник, во вечерните часови на повисоките планини овие врнежи ќе преминуваат во врнежи од снег. Гледавте метео, останете и понатаму на Телма и пријатно.